Здраво. Јас сум Мачислав Чорапата и повторно сум тука во Џамбо Веро. И сакам да ви покажам неколку места кај што никако не смее да идете поради изгор со поќа. Шакот позади мене, на пример, Шитка еспресо за 80 денари. Тоа е многу ненормална работа. Пластична чаша. Во пластични чаши и тоа, немаат ни кој што треба чаши. И се верува ли бе, луѓе? Ма добро бе. Си земам еспресо, 30 денари, у папирна чаша или стиропорна ко човек, у најобичното канапче, овдека за 80 земам у пластична. Ја на глупа чорапа ви личам, или на паметна чорапа? Во секој случај, овој тука е уште полошо. Овој има папирни чаши, ама наплаќа 100 денари за еспресо. Ајде разбери. За Нескафе. А, Нескафе? Да. Добро, ајде, Нескафе, ко Нескафе. Ама, ајде, понатаму. Е, така се црно. Тука би сакал да ви покажам и некои добри места. Ајде, мртни бе. Држи ме у кадар. Морам да видам цело време у кадар. Многу мрдаш. Па што треба да правам тука, да ленам, да ти стојам на клепки? Да стојам мирно? Нема мирно стоење. Цел живот мирно стојам, него кога се освестив, кога Ајде, ајде, станав кажи, жив. Кои се добри места? Остави ме да речем народ, бе. Не, се немало култура најосновна. Иначе, тука позади мене, гледате таму, таму, тоа е Нью Йоркер, таму продаваат супер облека. Таму има една најдобрите облека. Еве, на пример, овој Ропаков, што е Никстеров, што ми ја бута раката у грд цело време. Он таму си купи еден кардиган, тоа за џемпер, што сега сакам да ви го покажам. Дај, покажи го ти кардиганот. Оди го, оди, ајде. Еј, молим те сега. Не, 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 не ми е пријатно, еј, значи. Абе, ајде. О. Ај, ќути, покажувај. Тука ова е моје шоу, твое е мене да ме слушаш. Сега. Цензура. Ајде, гаси тоа пред да ме испотепаат. Ајде. Готово?